И здраво, момци, девојки, дечиња, добро уште едно моја ново видео. Јас сум Кристијан, денеска, момци, девојки, дечиња, ќе снимам така малце поозбилно видео, што повеќето луѓе ме оптужуваат дека сум кретен, дека сум ваков, дека сум таков, бла, бла, бла. Е, па сега ќе ви доловам едноставното момче каков е. Идеме тука. Е, па сега, момци, девојки и дечиња, сега цел чат ќе го читам. Здраво, Елена, сум им пишал на Елена Христова. И она ми вика: „Здраво, Кристијан.“ Ја тука ништо не ја вратив. Супер ти, зошто, зошто, зошто? Од што ти е скршено срцето, зошто те остави? Колку години си? Јас тука ја лажам, 17, и она ми вика: „Од каде си?“ Јас викам: „Од Скопје.“ И ова со цела памет ми вика, значи, читајте, значи, what? Ја тука прскам, значи, 669 на сат. Значи, ако сакаш, може да ме пробаш во кревет, па ќе кажеш дали може да ти бидам девојка. What? Брат, на мене не ми треба девојка, уште сум мал, 17 имам, така да, шалим се, немам ни 17, 16 ќе полнам оваа есен, ама со кој памет педер ми пишува: „Ако сакаш, можеш да ме пробаш во кревет.“ И ја ја викам: „Имам срце за добри девојки кои те видам.“ Ми вика: „Фала.“ Е, сега, читајте ги следните пораки, значи, следните пораки се онака кај што треба да не ме оптужувате дека сум педофил, дека сум мањак. Значи, девојчето прво ме мањачи и бара нешто што не може да го добие, така да сега ќе ви каже едноставен. Кои се тајните на едноставен во приватниот живот? Па еве ги, јавно ги отварам, педер. Фала. Може ли да ми испратиш слика од пенисот? Добро. И ова вика: „Да, да, да, да.“ И ја викам: „Зошто?“ И она вика: „Ајде, онака, јас. Ајде сега и ти, а каде си ти сега?“ Јас викам: „Ченто.“ И она ми вика: „И мојата во кафичот ли си?“ Јас викам: „Не, со другари.“ И ова ме прашува колку сантими, јас тука ја лажам, 9,9. И она вика: „9,9.“ И јас: „Кога ќе отидеш дома, сликај го.“ Јас викам: „Што да сликам?“ И она тука ми вика: „Писката.“ И ја викам: „Лажеш.“ „Не лажам. Ајде, прати ми.“ И ова ми вика: „Не може, прво јас побарав.“ Она ми вика: „Ока.“ И сега читајте дале што вика. Као, одма ти праќам, ока, чекам. Ако сакаш, можеме групен екс. Јас викам: „И јас, и јас, и јас.“ И јас викам: „Не знам.“ И ова ми вика: „Зошто?“ И она ми вика: „Убаво е. Ако сакаш, може и другарите твоите двајца, ти и тие твоите двајца. Може, ама сликај ми го цел. Не пол, со другарите ли си?“ Јас викам: „Ај, прати ми ти.“ И ова ми вика: „Сега. Ама ти цел да го сликаш.“ И со цела памет педер ми праќа слика вулгарна, значи, онака што не ни сакав да ја отворам, али мора да ја отворам, бидејќи YouTube не дозволува голоти да се покажуваат. И идем дале. И ова ми вика, и ја викам: „Бре, да го видам тоа.“ И ова ми вика: „Океј, може, ајде сега ти си наред.“ Јас викам: „Ај.“ И она ми, читајте го само. „Сликај го цело со се може, ама отвори го и прати сега.“ И ова ми прати слика од кралица па пизди. Значи, сваќаш што ми прати, пизда ми прати, нема веза. И ова ми вика: „Ајде.“ И тука кога ми прати бла, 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 слика. И ја кога ја отворив сликата, нормално машко сум, ќе се дигне педер, и ова ми вика: „Испрати видео со лимонада.“ Не баш со лимонада, или читате вие на чатот. И ја викам: „Озбилно си?“ И ја викам: „Озбилно си?“ И вика: „Да, озбилна сум.“ Значи, молам, а девојчево, гледајте го. Значи, девојчево пушка. И со кој памет ми бараш, брат, ко сликиот? Ова, читајте, уште еднаш ќе видите вие. Не иде живот, али иде да ме прават мањак. Значи, девојче, не жртва, е па јеби го. Ево, највише ме стресира, е овој чат. Е ова. Тоа што се видео. И немојте да ме оптужувате и да ми се правите некој кој се никој ништо. Значи, не сум мањак, не сум педофил. Тоа беше тоа, ве сакам, едноставен. И да гас на макс.